Униформи за холандски медицинари се шијат во Кочанско Зрновци. Во Тетовско Теарце пак се прават јакни за германски електромонтери. Македонски фирми се трудат да фатат чекор со европскиот пазар и покрај ковид ограничувањата. Подобрувањето се гледа видливо кај оние производители кои произведуваат работна и заштитна облека. Прв пат годинава 6 компании учествуваа на саем за работна облека во Германија со национален штанд. Се вратија со нови нарачки. Ние лично имавме еден сериозен контакт од Ирска. Како посебна компанија да настапиме, тоа навистина не можеме си уште да си го дозволиме. Зошто е важно да се помогне за промоција на македонските текстилци? Таму може да се работи многу на додавање на дополнителна вредност на производството. Шест компании од Северна Македонија во октомври учествуваа на саем за корпоративна облека во Дизелдорф, Германија. Представници на Златекс, Евросолид, Евроджинс, Ларс, Албатрос и Textile Solutions, распоредени на националниот штанд, се обидуваа да го привлечат вниманието на клиенти од различни земји. Учеството на саемот е оценето како успешно. Оти фирмите, како например штипската конфекција Ларс, се вратија со известни сделки. Во фирмата ќерка на Ларс, Перум, во Кочанско Зрновци, покрај тековните производи се изработуваат и урнеци за потенцијалниот клиент од Ирска. Се работи за униформи во областа на медицината, медицински униформи кои тие ги продаваат во Ирска. Па сега моментално ќе изработуваме мустри кои ќе им ги дадеме во предвид да ги погледнат. Клиентот зборува за 300 парчиња по боја и по величина, а се работи за да речеме за 7-8 величини во 3-4 бои, така да сериозни нарачки се тоа за нас. Ларс има традиција во изработка на заштитна облека. Во двата погона околу 140 вработени шијат различна гардероба. Во погонот во Штип моментално се произведуваат фармерки за луѓе што возат мотор. Ево конкретно е за колената. Се нашива на колената како заштита. Ова е како джеп, во него се става протектор од пластичен дел кој штити исто така. А каде ви се протекторите? Протекторите ќе ги ставаме после по перењето, бидејќи ова е фармерка, пред се пере и потоа се монтираат на готов производ. Нашков објаснува зошто овдешните фирми стануваат интересни за европската клиентела. Во рок од 3 недели може да ги добијат производите од денот на нарачката, тоа е голем плюс за нас. Друга можност што е битна за нив е дека можеме да изработиме помали налози и да се врши тоа на дополнување. Тие најчесто имаат една колекција која стално дополнуваат во однос на првата количина која е поголема, подоцна ги дополнуваат тие колекции, така да тука им е многу подобро и по-лесно да се соработуваат со нас. Сега овде треба да се искористи таа шанса на моменталниот, на светскиот пазар и да преземем поголем број на клиенти. Во погон на Златекс во Тетовско Теарце се произведуваат јакни што ќе штитат од струен удар германски електромонтери. Компанијата работи по лон принцип, што значи дека добива се од нарачателот, а тука само се шие. Не посетува доста германски купци, доста купци од Англија, но и од Скандинавија, и Норвешка, и Шведска, и Финска. Тие беа заинтересирани токму за тој готов продукт. Ние имавме палета на производи од постоечките купци изложено, неколку противпожарни одела, мултифункционални јакни за различни намени. Имавме униформи војнички и имавме софтшел јакни кои што се во последно време доста актуелни и баш и за нив имавме доста голем интерес. На саемот сепак воочиле дека европскиот пазар бара друг систем на производство. Сега забележавме дека навистина потребата за готов производ, снабдување на клиентите е доста голема. Во тој смисол ние и
воспоставивме многу контакти со добавувачи. Нашата листа на добавувачи за материјали и репроматеријали е навистина сега зголемена. И ние имаме можност да го издигнеме нашиот бизнис веќе на повисоко ниво со тоа што би понудиле готов производ на купците. Не само шиењето, туку и да понудиме и наш производ. Текстилниот сектор е важна гранка во македонската економија. Во 800 конфекции, бројот на вработени се движи околу 30.000. Придонесуваат со 2,4% во бруто домашниот производ. Речиси се што ќе сошијат македонските текстилци или 95% оди за извоз. Најмногу за Германија околу 2/3. Во пандемијата, многу повеќе трпи модниот сектор отколку производителите на заштитна облека. Тие најмалку истрадаа во текот на пандемијата, бидејќи во целиот период заштитна опрема беше потребна, за разлика од модниот програм кој што многу страдаше. Текстилниот кластер, заедно со Агенцијата за странски инвестиции и промоција на извозот и Швајцарската програма за поддршка на извозот СИПО, селектираше 6 фирми кои треба да учествуваат на сајмот за работна облека. Подготовките траја половина година. Фирмите добија експертска поддршка за подобро представување на сајмот, како и обука за поефикасно презентирање на професионалните социјални мрежи. Штандот на сајмот го закупи државата за да им даде ветер во грб на фирмите, вели директорот на Агенцијата за странски инвестиции и промоција на извозот Дејан Павлески. Нас интенцијата ние да помогнеме во моментот додека компаниите не се осамостуваат да почнат и самите да учествуваат на тие сајми. Токму и затоа спомнав на почетокот дека побаравме минимален дел учество на компаниите, меѓутоа со тоа да покажат спремност за некаков влог во самото организирање. Знаете што, друго е кога агенцијата во име на државата стои позади организација, друго е кога компаниите кои што реално им треба во моментот помош, самите тоа би го правеле. Финансиската конструкција можеби не е главниот проблем. Главни елементи се она што значи логистика, контакт со стручни лица и така натака. Павлески го споменува законот за финансиска поддршка, преку која агенцијата обезбедува поврат на средства на компании што ќе вложат во оправдани инвестиции. Околу 60 на компании од тие се токму од текстилниот сектор. Значи користат бенефициите за капитални инвестиции, за изградба на нови хали, објекти. Новина од оваа година е тоа што овозможивме инсталации на фотоволтаици со цел производство на електрична енергија од сопствени извори. Така што бенефициите се тука, компаниите ги препознаваат и нас ни е навистина драго што е тоа. Долгорочно, смета Павлески, македонските текстилци треба на работењето да му дадат целосно свој печат. Размислуваме во насока како да креираме еден национален бренд кој што со поголем капацитет ќе може да настапи со сопствена брендирана облека, не само кај нас, нашиот пазар е мал, туку да пробаме да настапиме на некои од поголемите пред се европски пазари. Второ, да искористиме можноста за онлайн продажба, што е се поактуелна, тоа особено во текстилниот сектор. Додека се изгради национален бренд, текстилните компании продолжуваат со индивидуалните битки за нови клиенти и пазари.